Той не иска да учи. Не иска да учи, едноставно и тоа е. Да, е агресивен. А тој е агресивен. И дома е агресивен, не само во училиште. Замислете како нема да биде едно дете агресивно. Останува до раните утрински часови на компјутер. Со бајле треба да стане и да дојде во училиште. Што се случува? Пред самото стануване доаѓа до конфликтна ситуација со родителот. Не може да го разбуди. Доаѓа во училиште, доцни. И веќе разреди. Така. Спие на часовите. И ако го разреди, што лути? Потребува вербална навреда кон соучениците, бидејќи ќе го прозиваат, спие. Со наставникот, исто. Но во секој случај нема виновно дете, барем до 18 години, виновни сме ние условите. Господин Змејанец, спомнивте преска дека едно најстрашните скрнавање, родоскрнение, инцест. Зошто тогаш казните за педофилијата и за инцестот е толку мала? Таму читав од 2 до 10 години, до 14 години. Тоа беше до како може тоа? Неколку години, додека не проговоривме јавно за тој табу, таа скриена тајна која многу често се случувала во минатото и сега се случува, само сега повеќе и појавно се говори за тоа. Казните се од 8 нагоре за родоскрнавање, иако ние, ако дефинираме за педофилијата, се сме заговорници како ова, детска амбасада да биде повисока казна од едноставна причина со што се уште немаме уверување дека може да се работи на сигурна рехабилитација со педофилите додека излежуваат казната затвор. Или реверзибилна. Еднаш најчесто педофилите го повторуваат делото, дека тие не може да го контролираат либидото и нагонот, дека нема сигурен систем за надзор, следење. Дури кастрација. Па да, има две форми. Значи, хемиска, односно медикаментна терапија и физичка кастрација. Дури во Чешка физичката кастрација ја заменува за доживотен затвор. И ние од тој аспект понудивме повисоки казни, дури доживотен затвор, затоа што едноставно немаме сигурност. Еве, има неколку случаи каде што се повторуваат делата по излегување од институцијата затвор. Дури сме заговорници и да има дозвола родителите на досега судени педофили архив каде што родителите ќе знаат точно кој живее во нивната околина за да едноставно си ги превенираат и заштита со деца. Оно што недостасува клучно е водич за родители, наставници, деца, како да се превенират, како да се заштитат, како да се едноставно работи со тие деца за да знаат да избегнуваат ризични ситуации. Проблем е што не може да ги препознаеме. Како може да препознаеш? Дефинитивно е тоа проблем што не може да се препознаат и тешко се препознава. Дури тие се инфилтрираат таму каде што имам деца и работат со деца. Не би го дефинирал профилот на педофилот, јас само би дефинирал дека тој секогаш се обидува да добие наклонеста на децата и дека секогаш се заканува за тоа што им се случило да молчат и да биде закопана тајна и дека не секогаш вториот родител, ако станува збор за родоскрнавање од Вујко, Чичко, татко или така натаму, има разбирање низ какви травми помина детето и да се стави во функција заштита на собственото дете. Најчесто се случува дури и да го обвинуваат детето дека тој е причинител. А ние сме имали случај во судската пракса на главен претрес, на инсистирање на одбраната, адвокатот кој го брани сторителот за орален секс на татко со керка, да судијата дозволи на главниот претрес со очување на детето жртва со виктимизација, тоа сега да ја прашам. Колку пати таа жртва преживува? А знаете како, тоа дете ја менува изјавата, ја менува изјавата и среќа што наставничката која била присутна на првичната изјава стои врз првата изјава, а тој центар во еден град од Западна Македонија, наместо да го згриши детето во згрижувачко семејство, иако ние сме заговорници на прифатилиште, зашто првите 72 часа се многу битни за рехабилитација, го враќа детето во семејството и мајката и чичкото вршат дополнителен притисок, единствениот хранател на семејството да не биде осуден и обвинет. Страшно. Еве, спомнавме виктимизација. Постои ли начин да ги заштитиме тие деца? Значи, еднаш доживуваат травма, па потоа ги носат на гинеколошки прегледи сегде, па адвокати, па судија. Како тоа да се регулира? Па светот го упознава тоа и за среќа ние во 24-ти отворивме она соба за обсервација кај нас што е. Зошто? Заради тоа што при овој вид на кривични дела, значи детето иде
кој тој што го пријавува оди најчесто во полиција, тука се зима изјава, па продолжуваат тие претраги сите, Тајано центар, обвинителство, судска медицина, премногу разговори, премногу подсеќање на настанот кој е дефинитивно травматичен и дефинитивно се доживот до животно дете. На 24-ти минатиот месец ние отворивме ова што велам сала за обсервација, пак подмогнати од Уница, која е опремена со најмодерни технички помагала, со скрино гледало, каде што сакаме и сметаме дека е најнеопходно да оно интервју, оно разговор, првиот, да биде единствен. Да сето да е снимено на CD или на друг начин, да се скрати целата работа, да тој биде доволен доказ, за жал не е во моменталната правосудна пракса кај нас, меѓутоа ќе се обидеме на секој начин да тоа дете не го дополнително виктимизираме. Каде имаме проблеми? Имаме проблеми со медиумите, многу често. Имаме проблеми со правосудните органи, каде што се обидуваме на еден специфичен и многу систематичен начин да се работи со овие деца. Очигледно е дека обуката за овие кадри е многу скапа, но е неопходно да се работи со дете кое е жртва од сексуално злостување многу тешко. Меѓутоа, изворедно благородно, во секој случај. Ја ги спомнувам неколку пати медиумите. Аз бев лично лута многу на квизот, кога излезе педофил пред целата македонска јавност, по детектор на лаги, по рефлектори, изјави онака вистино љубец од во име на вистината, дека имал секс со малолетнички. Аплаузот заваше, рефлекторите се сгасија, педофилот се замена дома. Роман Полански, после 30 години, го експедитира американците да му судат за неговата педофилија тогаш, за која што е жртва за веќе заборавила. Законот Кајнец тука може да реагира? Или го некој кажува, јас сум педофил? Значи, секс со малолетници е кривично дело и било кривично дело секогаш. Како што рече господин Змијанац, во последно време се, бидејќи обштествената опасност од злоупотреба на малолетници и на малолетници под 14 години, се почесто се јавува и опасноста се зголемува, од тие причини и запретената казна е подигната на повисоко ниво, односно запретени се подолгогодишни казни. Има закон за малолетничка правда, за да не се виктимизира детето повеќе пати во текот на судската постапка, но секогаш се поставува прашањето дека и најголемиот крвник има право на уредна одбрана, и најголемиот крвник има право да биде невин до осуд, до осудата. Тоа е темелно уставно право. Значи, не дека било кој има разбирање за педофилите и слично. Само малку. Значи, што имаме за белешка во правосудниот систем? Мерката притвор мора да биде валидна се додека осумничениот не се докаже дека е виновен. Никако не сме да биде на слобода, затоа што постои опасност да делува и на промена на изјавата на жртвата, а и да го повтори делото. Имаме случаи каде што немаме брзо ефикасно судство, мерката притвор не трае повеќе колку пати, неколку пати може кауция да се од 30 дена и нас не се уваат дојави дека тој кој е обвинет дека девојчето се обидел да го силува во продавницата е сосед, го гледа на слобода како се шета затоа што се уште не е донесена конечна одлука. Можете да замислите детето жртва како се чувствува кога обвинетиот, односно осумничениот, се шета на слобода. Значи, мерката притвор би требало да биде, а се до оној момент додека не се донесе конечно, дали е виновен или не е виновен. Значи, не може да се генерализира, никогаш не може да се генерализира. Многу пати се покажало дека се лажни дојавите, најмалку кај малолетници. Не сакам ни да спорам. Колку што е помала возраст, така, уште помалку се лагите дека е повистините да достојно. Значи, со тоа се согласуваме, но центарот има можност при додуше тоа станува збор за семејно наследство да ги отстрани насилниците од близината, јавување, приближување, дури има право да поведе постапка и стронката може да поведе постапка, меѓутоа кога станува збор за малолетници, нели очекуваме центарот да застане на страна на малолетникот, да побара дури и собственикот на станот, ако е роднина или член на семејната заедница, да се исели.
проблем е кога станува збор сосед или некој од поблиската околина. Точно е тоа дека е травматично за жртвата да го види насилникот, односно злоставувачот, силувачот во своја близина. Но уставот гарантира право на одбрана на секој, доколку судот определи дека тоа и тоа лице завршуваат условите за притвор, за мерката притвор, тоа ќе биде пуштено на слобода. Ако има опасност, судот може да му забрани приближување. Значи, не е дека притворот мора да седи во притвор и само таа мерка. Има и други мерки. Треба да се размисли и да се види која мерка е најпогодна. Доколку станува збор за соседи или во иста насоба, во таква ситуација, значи треба да се забрани на лицето да се приближува во таа улица, во тој округ и така натаму и така натаму. Значи, секогаш има решенија, секогаш има решенија, не дека е притворот исклучивото решение. Кога станува збор за деца, вообичаено нема лаги, вообичаено нема лаги, веќе лагите почнуваат над 16, 17, 18 години или веќе возрасни, полнолетни, но за овие под 16 години, за овакви работи до сега не се ни случило, верувам, да има лага, но не можеме анблок да го прогласиме било кој за виновен и да му забраниме да продолжи да живе. Ја говорев не само за притворот мерка како сигурност, него и за брзина на судската постапка во донесување на ваков на вакви крични дела, значи дали можат судовите да бидат побрзи, пооперативни, едноставно да се докаже вината, за да нема можност сторителот кој е осомничен, а не се докажало уште, побрзо да се донесе таа конечна прва. Ја би сакал само да обратам темата на медиумите, што ме ја тоа сакам медиумски датак колку е. Скоро прочитав во Оксфорд приношник 2010 година на криминологија, велат и брзишна статистика колку зафаќа темната бројка, односно криминалитетот во дневните вестици. И различни се бројките, отприлика 20%, значи темната бројка, наречено различни се процентите. Ја се прашувам кај нас колку е извршот. Меѓутоа, навистина, не можам да сватам да ударните вести во некои медиуми, па дури и во новини, бидат од овој тип. Дури не можам да сватам и една бројка која проверих лично, пред неколку години, веројатно се сеќавате, дека една невладена организација, да ви сакам да го спомнам во овој момент, има тоа, велели, секоја втора жена е жртва на семејно насилство во Македонија. Ако Македонија 51% се мажи, 49% жени, отприлика извадок бројката. Колешко, една од нас е жртва. Да, 700 испаѓа, дека над 730.000 жени имаме. Тоа значи половина, значи негде околу 380. Тоа се статистички абсурди. Да, тоа е страшно. Меѓутоа дека насилството е присутно во експанзија, факт. Има и други статистики, кога веќе говориме за децата, дека секој седмо момче, секој четврто девојче е жртва на сексуална злоупотреба. Статистики кои се на светско ниво, не значи дека во Македонија се случува. Инаку околу новинарството, ја сакам да тие може да имаат многу клучна улога, посебно во превенција и во истражувачко новинарство. Значи, не е добар новинар кој ќе застане пред куќата каде што детето било или живе, жртва и вели, еве, ја ви се јавувам од тука, оваа куќа, тука се случило тоа. Туку, кога ќе го подигне прагот на нетолерантност кон педофилија со информации, како родителите, како училиштето, како центрите за социјална работа, како граѓанските организации, како цел државен систем ќе се стави во превенција. Прво етика, па се друго. Превенцијата е под број 1. Се тоа отпосле што ќе се случи со одземање на родителско право или санкционирање на родителот кој го родоскрада, тоа нема никаква, како да кажем, никаква сатисфакција за детето жртва. А превенцијата да. И сега зошто го кажав ова со превенцијата? Психолозите, оно, генерално, не обавува таа клучна превентивна улога во училиштето, а посебно во градинки и во основно училиште. Кога ќе дојде детето, односно ученикот, во средно училиште, веќе е финален проект. Изградена, релативно изградена лично, што не значи дека не треба да се работи. Јас само забележувам дека се повеќе психолозите, педагозите отстапуваат место на агресијата, на агресорите. Со нив не треба да се губи време. Тие се безнадежни случаи. Родителите креваат. Значи, тие зафаќаат простор се повеќе на овие кои сакаат да се едуцираат, да се образуваат. Зошто? Многу се тешки за работа. Многу концентрација треба, многу работа треба. А нашиот образовен систем не е со воспитна компонента од таков тип каде...